Општина Зрновци ќе реализира иницијатива за подобрување на прегледноста на сообраќајниот влез во Зрновци, со што ќе обезбеди поголема безбедност за граѓаните и учесниците во сообраќајот. Вниманието е насочено кон проширување на просторот околу постојната кривина во близина на крстосницата со улицата што води кон детската градинка. Ова место е позната црна сообраќајна точка и неопходно е соодветно решение за нејзино отстранување. Со оглед што во околината има земјиште во приватна сопственост, општината остварила контакт со сопствениците, а тие се согласиле да преотстапат еден дел без да бараат надоместок. Обврска на локалната самоуправа ќе биде да изгради нови оградни ѕидови наместо постојните што ќе бидат отстранети со градежните работи. Они како сопственици на тие парцели, без никакви постапки да водиме преку јавно правобранителство или со да се на доброволна основа повлечат тоа земјиште да го остават. Значи, таа кривина, дека што и изгубија си млади животи, конечно да ѝ ставиме крај, значи таа е ризична и за пешаците, знаеме дека тука е кривина и за, имаме детска градинка, имаме спортско игралиште, имаме повеќе, значи, градежни инспектори исто да имаме, правиме некои премер пресметки, значи од постоечкиот ѕид дека внатрешниот дел треба од метар и пол до 2 да се повлечат, за да таму ем се отклони кривината, ем започнеме со постапка за тендерирање на проектот изградба на тротоар од влезот на селото до Со дел од сопствениците на парцелите кои живеат во Зрновци веќе е разговарано, а со оние кои времено се во странство ќе се оствари контакт наскоро. Со тоа ќе може да се реализира и иницијативата на терен. Во рамки на подобрувањето на прегледноста на улиците и безбедноста во сообраќајот, општината во наредниот период ќе го реализира и проектот со кој ќе се изгради нов тротоар од влезот на Зрновци до излезот кон Мородвис, за што ќе се инвестираат 5,5 милиони денари.